Нова фатална грешка од скопските клиники. Доктор на трудница ѝ препишал погрешни вагиналети. Жената го загубила бебето, пренесуваат дел од медиумите. Неофицијално, 30-годишна бремена жена од гинекологот побарала начин како да се ослободи од бременоста, бидејќи имала семејни проблеми. Трагедијата се случила во четвртокот вечерта на Клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје. Таа била донесена во критична состојба. Лекарите веднаш констатирале смрт кај бебето, а едвај успеале да ја спасат мајката. Ова било нејзина прва бременост. Побаравме потврда од Министерството за здравство за овој случај. Еве го нивниот одговор. Министерството за здравство веќе формираше комисија која ќе ја утврди фактичката состојба од сите аспекти, со акцент на третманот кај матичниот гинеколог. Извештајот од комисијата ќе го споделиме со јавноста, веднаш штом биде подготвен од страна на стручните лица. Министерството го разгледува и анализира и овој случај и во соработка со Министерството за внатрешни работи ги превзема сите неопходни чекори за целосно разрешување на случајот, како и спречување на вакви случаи во иднина. Жената е надвор од животна опасност. Нејзината состојба е стабилна и пратена е на домашно лекување, додаваат од Министерството. Сѐ уште е критична состојбата на бебето од Тетовско Желино, кое по смртта на неговата мајка беше префрлено во Клиниката за детски болести во Скопје. За овој случај Министерството за здравство и Комисија за стручен надзор во Тетовската болница ќе одлучуваат дали и што ќе се превземе, ќе ги испитуваат околностите под кои починала и ќе бараат евентуални лекарски пропусти во третманот.